The best present for your birthday. The worst present for your birthday. Ова беше првата изјава на 30-годишниот Иван, кој повеќе од 18 часа се бореше со немирните води на Егејското море. Војниот хеликоптер кој учествувал во акцијата го лоцирал исчезнатиот југозападно од полуостровот Касандра на Халкидики. Со глисер на крајбрежната служба тој е однесен до пристаништето Неаски Они, а оттаму е транспортиран до најблиската болница. Околните жители кои будно ја следеа спасувачката операција го поздравија со громогласен аплауз. Не се знае колку време 30-годишникот ќе биде под лекарски надзор, но она што е познато е дека е во релативно добра здравствена состојба. Неговите најблиски се срекни што на стресното денонокие му е ставен крај. Судбината на неговиот 28-годишен пријател со кого заедно исчезнаа на отворено море останува неизвестна. Потрагата и натаму се одвива со сите расположливи капацитети на крајбрежната служба. Чамци и патролни возила, а вклучени се и 7 бродови и воен хеликоптер. Вчера по планнето беше спасен и 25-годишен македонец, кој заедно со нив двајца бил на плажата на популарниот прв крак. Според грчките медиуми, роденденската прослава тргнала во погрешен правец, кога тројцата пријатели кои се наоѓале на плажата Мити во местото Посиди, одлучиле да се капат во морето и покрај силниот ветер и немирните бранови. Делот присутните на плажата забележале дека ги снимало и веднаш ги алармирале надлежните. Градоначелничката на Касандра објаснила дека конкретната плажа избегнуваат локалните жители, бидејќи е многу опасна поради силните морски струи. По повеќе часовен молк на прашањата на македонските новинари за случајот, македонското МНР се огласи попладнево со информација дека македонскиот конзулат во Солун е во комуникација со семејствата на нашите државјани и со надлежните грчки органи.